најавам мојот втор гостин за денешнава емисија, втор гостин официјално од 2009-та, Тони Зен. Еве го, Тони, ако може да. Специјално. It's not a game, my friend. Исто така, GTA и респект за мојот нов компјутер што ќе си го купам за да играм GTA, бе, брат, многу да си жив. Вака, са пред да ти го дам, знаеш ли дека Чак Норис може да ги истепа сите до еден? Најкасно до два. Озбилно. Да, бре, жими мајка. Сега, може ли да седнам, а? Може да си седнеш, повели. Респект. Пошто време е да започнеме, Тони ќе ми ја изведеш емисијата, стана. Шо бе, пријателче, шо носиш? Значи, ова мора да се, ова е повеќе. Нека. Од човек повеќе. Да, е од таму. Нека се. Еј, од овде било, те зезна. Tony Soul Wear, Hip Hop Clothes. Значи, ова доаѓа од мојот бутик за хип хоп облека, еден подарок за тебе. Big up за Тони. Big up, премногу респека. Main man in the club ќе видам, еј. Леле, I'm gonna party like it's my birthday. Леле, човече, дај ми ја, ја љубам. Која ќе ми ја даеш, оваа? Океј, со Тони, еј, иде уште нешто, ова што е се? Знаеш, на ранец кога идеш у школа. А што пише? Time is money. Time is money. Е, брат, ти многу овако, многу култура. И ова торбичкава, ако идеш на пазар, брат, пошто сега знаеш. Еј, знам со ќесињава, да. Е, па еве ти ова на пазар идеш, ова собира тука, значи можеш да кило патлиџан, пиперка, пиво, башка страна плюс, може. Може. Закон. Да си седнеме? Ајде. Тоа е, видиш, нема кој ќе каже режија, седни, седни. Е, тоа е. Прво што ми доаѓа на памет е за ова Коледа ледево како помина, пошто јас, знаеш, се разбудив у 6 таков целиот, као, мане, секоја година се дешава ова. Ти се нервираш ли така кога ќе доаѓат? Пошто имаш свирки, имаш, не знам, пушташ музика до касно, па И од град, па и идам после тоа дома, спијам, легнувам и гледам некои момче од град што се вратиле, место дома, пијани на Коледа, на Коледа, на Коледа. Ти како се справуваш со тој звук на седумгодишници, онаа група, тропа, па, не знам. Малку ми смета, знаеш, ме буди сабајле, ама кога ќе помине тоа, се продолжувам да спијам. Има нова финта, не знаеш, имаат торби на тркалца, брат. Нема зезна. На тркалца торби имаат за. Него си на тркалца си пунат вреќа од дома, наква, знаеш, за тркалца и со. Најновото да знаете. За Коледа зимате си на тркалца торби за да пуните со све. Па не само за Коледа, и супермаркет, пак ти треба да си земеш. Да, еве ти ја за тоа специјално да земав. Респекат, респекат. Им отвараш ли на коледарчињава нешто? Што им даваш? Капчиња, мајци, нешто? Тони Soul, По некоја скапана јабука, ако остане некоја јабука, некоја скапана помаранџа, некој костен. Не знам, оваа година никад не сум отварал. Мене ми отварале као мал, ама ја не сум отварал затоа што така налага работава. Сега доаѓам у 5 сабајле да станам у 6, у 6:20 првите гости ги имам сега на Коледа. Станав, гледам, абе, викам, што е работава? Не Коледе леде да викаат, Коледе леде. Коледе леде. Големи бе, брат, машиња. Жени, големи доаѓаат од град, коледари. Се дешава, се дешава, да. Тоа е, тоа е. Ти прв пат работно излезе на овој, на? Прв пат во мојот живот работно, брат. И како така? Си по славење од Нови години, нешто многу. Порано, као мал, знаеш, као клинци се собираме у станче, окей, собираш пари преку цела година, за да славиш Нова година, разбираш? Сега више Нова година ти сега кога сум повозрасен и многу, многу топло е. Многу е топло, знам, Кога сум повозрасен сега вака, знаеш, повеќе ме влече работата, посериозно се налагам да работам затоа што ми Што ти текна, баце, работно? Па сакам кола си купам, бе, брат. А за Нова година се заработува повеќе отколку за обичен ден преку викенд. Колку повише отприлика, дупло? Па, дупло до три пати дупло. Да, и дупло до тродупло, брат. Ми се допаѓа. Кај беше за Нова година? Па првата вечер 31-ви у Куманово. Пушташе нешто? Па пуштав, да, нешто. Па и тоа, и тоа, а после тоа во Битола останав заглави во снегот. Во Битола до Не можеш да се вратиш? Не, па не можев, проблеми со кола, знаеш како е, гума, парно греење. Што бе, ти имаше проблеми со кола? А што да рече некој 100 кец што вози, бе, Тони? А ја на што возам? Што? Фиат Tipo плинаш. Па што се деси со ова Со магаро? Джипот? Да. Абе, джипот не, тој го чувам за на пролет, лето. Не, ова сега да возиш џип тако. Има Кадилак Ескалейд, човече, него вози у зима. Еј. Брат, па бело како ти е, знаеш како ќе легне на атмосфера. Значи, не е мој тој, да се разбереме, значи, џипот не е мој, џипот е на Нао, он си го чува убав, све среден, тако сега да го возиш у кал, да го направиш лом со сол, со песок, тоа, знаеш, доле како се собира. Тоа перла бојата кога ќе се изљупи цела. Не иде бе, што ти е од сантим само по 2-3 илјади евра треба да платиш да ти ја поправат, разбираш? Али добар, и плюс да му ставиш гориво, бе, добар е, перверзии. Да. Како да не биде добар. Сега јас се возам со картинг, оние малецки, не знам. Фиат Типо на плин, гр, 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 али добар. Од вашата десна страна има полжави, еве, гледате во иста брзина со нас и си возам, знаеш, 20. Слушај, па чил е тоа, ќе си пуштиш некоја музичка. А остај ти чил, бе, јас си знам чил на минус 20 степени, како е по мраз. Санкам. Си бил амбициозен спортист, така? Амбициозен спортист, во душа чист. А, така, шо тренираш? Кошарка, бе. Баскет, да? Кошарка, да. До кај стигна, кога прекина? Играв кошарка, играв у диско, играв, но. Добро, за ова, за баскетов. Можеше да речеме да станеш? Па можев сега у ова време кога што знам, нема некој професионализам. Нешто типот на Слободан Боби Петровски, тој ранг. Боби Петровски, да. Боби Зверот? Да. Е, и дома беше како мал. И поише од него или тука? Па тука негде, сите се тука, знаеш. Абе, види, кај нас не се работи професионално, кога станува збор за спорт со исклучок на некои спортисти, пример Кире Лазаров, еве, кој што ќе биде гостин сега. Беше. Беше новинаров на екипа. А, така, да. Така, да, да. Линк имавме. А, да, така. Добро, пошто знам дека касно дојде дека со типото ти дојде, да, дојде, што отиде Кире, отиде све. Ете, гледаш. Значи, ете, има неколку профи, има и не. Спортисти со исклучок, значи, што се стварно врвни, не знам, Кире Лазаров, Пандев, да не ги набројам и така натаму. Меѓутоа, во кошарката кај нас посебно нема некој, има и во кошарката, меѓутоа се бројат на прст. Јасно. МЗТ, Годел? МЗТ, МЗТ. Е, Годел. Годел работнички. Годел работнички, бе. Ле, не Метали Огрежден беа, Годел работнички, МЗТ Хепос. Е, топ, топ. И у Жито Вардар двајцата црнци ти текнува што дава по 50 коша. Што куца и што куца и така, да, да. Први со касетофон доаѓаат на тренинг и сите да, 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 рап, рап. И почна тоа што ни да слуша. Да, нема, друго е сега времето, нема, не се работи така и затоа се откажав и повредата на коленото ме одвои. Што збориш? Што, лигаментчиња, нешто, глупости? Се повредив, се нема потреба да објаснуваме, сега не сме тука за повреда. Да збориме за анатомија, за медицина. Тачно, тачно, тачно. Така да, повреда на колено се десило, се откажавме, така. Ти си Петковски, што си? Да, Петковски, Петковски. Така, да. Добро, добро. А Зен од кај ти текна? Па не знам, ми текна Тони Зен, не, пример, не, лесно е пораперски, чекај да ти кажам. Пораперски баш кај, еве Тони Зен, разбираш? Да, замисли Тони Петковски. Петковски, дури да каже, 23-ка ќе стигне од Беверли до крај. Знаеш, Тони Петковски, да. Ова Тони Зен, Тони Зен, Тони Зен, брзо, разбираш, лесно се. Тачно. Има и рими многу, Зен, мен. Тони Зен, па на. Има, има, има. Филозофијата што е Зен, јапонската, и така се поистоветува. Зен мастер го вика овој. Зен, па сите ги викаат Зен мастер што се будисти. Па Фил Џексон, Зен мастер го викаат, кои други беа, еј, има повеќе што се. Сега веќе на Википедија ти има таму Фил Џексон, овој, оној, Тони Зен го има таму. Македонија хип-хоп артист. Фил Џексон, Дензел Вашингтон, разбираш, тие сите, цела банда. Се шалам. Не бе, се шалам, ме нема. Нема, лажеме, стварно. Твојот пробив, баца, се деси со Во полн ефект и со претходно Скопје е мој град. Тачно. Што ти е нај тебе кејф да изведуваш на настапи? Скопје? Во живо? Да. Па не знам. Или сеедно ти е?